Здрастите и добре дојдовте. Фудбалскиот гигант се враќа. Бајерн Мюнхен неподготвен да го уништи Интер во четвртфиналето на Лигата на шампиони. Ајде да зборуваме зошто овој меч ќе биде крај за надежите на Интер. Го имаме Бајерн Мюнхен, тим кој не само што има историја, туку и иднина. Под водство на Венсан Компани, овој клуб изгледа пофокусиран од кога било. Ајде да не се лажеме, Бајерн игра како машина и кога ќе стартуваат, нема запирање. Хари Кейн, топ формата продолжува. Најголемата деветка во моментов во светот, која што има својата шанса за титули. Џамал Мусијала, жив стил, момчето буквално танцува низ одбраните. И не заборавајте на Мајкл Олисе, новата офанзивна машина на Бајерн, внесува свежина и брзина што ја крева целата игра на ниво. И на чело, Компани, човекот што ја разбира визијата, ја чита играта и ја враќа германската дисциплина во полн сјај. Тој е шахмајстор. А од другата страна, па, Интер. Интер изгледа како тим кој случајно се нашол во четвртфинале. Да, имаат резултати, само два примени гола во Лигата на шампиони, ама фалат идеи, креативност, па дури самодоверба. Тренерот делува изгубено, а играчите, како да чекаат чудо, а не победа. Не е тајна, кога Интер ќе најде на сериозен противник, колабира, а да не зборуваме пак за Бајерн Мюнхен. Бајерн не само што ќе ги победи, туку ќе ги научи што значи модерен фудбал. Но, ви кажувам, овој меч ќе биде јак, ќе биде интересен. И благодарам што гледавте и се гледаме во наредното видео. Чао!